Денес и утре во Штип се одржува 36-тото издание на фестивалот Макфест. Годинава тој ќе биде одржан на отворено, односно на просторот од Аква Бела ресортот. Очигледно е дека е сѐ подготвено за 36-тото издание на Макфест, дека просторот е навистина, прво амбиентот е добар, а после може да дишеме на овој простор, можеме да работиме, да немаме пречки. Како и да е, сега сме на побезбедно, ми се чини поинтересно и поубаво место. Годинешниот Макфест го чинат 26 композиции, кои ќе бидат изведени на две фестивалски вечери, што е новост во неговата организација. Првата вечер, колку што е познато, ќе настапат 12 артисти, односно пејачи, од кои, според оценка на публиката и дирекцијата, во финале ќе се пласираат пет, односно за сабота пет, со останатите 14, севкупно 19, ќе сочинуваат финалната вечер. Макфест одсекогаш генерирал огромна енергија и емоции за сите учесници кои биле дел од него, а негови учесници тврдат дека таа енергија сѐ уште кај нив е присутна. Па можам да кажам слободно дека полека, но сигурно се враќа енергијата на Макфест. Сѐ повеќе и повеќе ме радува што има изведувачи квалитетни, имаме разбирање меѓусебно, си даваме свои коментари околу самите песни, тоа е најбитно, да живееме за музиката и за музиката да сме овде. Со идентично чувство се и учесниците од ова издание на Макфест, кои најголемото забавно случување во државата го очекувале долго. Чувството е возбудливо. Голема чест и задоволство ми е да го претставам градот во најдобро светло да се претставам. Преубаво чувство, значи, затоа што уште како дете сите сме го следеле Макфест и сме оделе на секој фестивал, на секоја генерална проба. Прва година на фестивалот, сум дебитант. Огромна чест ми е да сум дел од оваа организација, ќе ми биде огромно искуство. Освен учесниците, Макфест одсекогаш задоволство нудел и на непосредната публика. За оваа вечер, организаторот издвои околу 400 места, кои веќе се пополнети, бидејќи за фестивалот има голем интерес.